стануваат ли Балканот и Македонија е експериментална лабораторија за геополитички интереси? Кој сака да го подкопа договорот со Грција и кој се сака свое влијание во регионот? Европската Унија, Русија, Кина, САД и Турција сите сакаат да го зацврстат своето влијание на Балканот користејќи политички и трговски релации. Ја почнува својата анализа угледниот виенски весник Стандарт одвојувајќи најмногу простор токму на ситуацијата во земјава. Русија не сака Македонија да влезе во НАТО и затоа се обидува да го подкопа договорот со Грција. Пишува Стандарт потенцирајќи дека Москва на секој начин го користи вакуум периодот и моментумот кога повеќе земји не се членки на ЕУ за да ги реализира геополитичките амбиции. Според експертот за Западен Балкан Флориан Бибер, ова во најголем дел се должи на недостигот на ангажман на Брисел и колебливиот став на Вашингтон. Во случај на имплементација на договорите меѓу Грција и Македонија и нормализацијата на односите меѓу Србија и Косово, Русија ќе ги загуби важните адути и само Босна и Херцеговина ќе им остане за предизвикување неволи. Во меѓувреме не стивнува реториката околу можноста за корекција на границата меѓу Србија и Косово, што ја начна косовскиот председател Тачи. По пораката на меѓународната заедница дека нема да дозволи прекројување на границите на Балканот, косовскиот премиер Харадинај повторно се обидува да ја релативизира таквата идеја која според него е еднаква на предавство. Желбата постои, но да помести територијата на Косово нема мандат ниту председателот Тачи, ниту било кој друг. Ке прифатиме Прешевската долина со задоволство доколку Србија доброволно ни ја даде, но никој нема право да преговара за територијата на независната држава Косово. Имаме изгубени животи за оваа реалност и за овие граници. Со сличен став е и шефот на српската дипломатија Дачиќ. Тој вели дека се уште ништо не е решено со Косово, а кога ќе дошло до договор ке биде одржан референдум. Сепак тој не одбива да зборува за сценаријата за разграничување кои проструија во јавноста деновиве. Ако некој мисли да тоа компромис, да они треба да добијат. Ако некој мисли дека компромис е тие да ги добијат Прешево, Бујановац и Медведјо, очигледно тие не ја разбираат ситуацијата во која се наоѓаат. Тоа се празни приказни. Минатата недела Косовскиот вестник Зери објави наводен план за размена на територија, според кој Косово би ја добил Српската општина Прешево со мнозинско албанско население, а за возврат Србија би добила четири општини со српско население во северно Косово. Дали ке се одврзе Српско-Косовскиот од јазол ке биде појасно следниот месец, кога е закажана средба Вучич Тачи.